Лила Филиповска неслучајно важи за една од најдобро стилизираните јавни личности во Македонија, епитет кој го оправди со своето последно појавување на Story Awards, кој се одржаа во понеделникот. На гламурозните награди Лила се појави во розе фустан со реси, кој прилегаше одлично на нејзината фигура, а сите погледи беа вперени во нејзиното бујно деколте. Фотографијата од црвениот тепих на Story Awards на Инстаграм и донесе речиси 9000 лајкови, а водителката изгледаше светски. Лила се закити со престижната награда за инфлуенсерка на годината, а со нејзиното појавување ги остави сите без зборови. По завршување на манифестацијата и честитавме за добиеното признание и разговаравме за нејзиниот безпрекорен изглед. Вечерно морам да забележам дека изгледаш прекрасно. Кој се погрижи за твојот стајлинг и чива креација носиш? И благодарам. А креацијата е како и многу пат досега на моите соработници од Елена Лука, на собственичката Елена Лука со која што сме секогаш во овој комуникација, нели се договараме како тоа треба да изгледа. Сандалите ми се Том Форд, мои се. Не ми ги подари, сакам да кажам, на Том Форд. Владимир Трајковски се погрижи за мојата шминка и за мојата фризура. И морам да кажам уште еднаш дека и Сергеј Боки, моите другари кои што се ми се приватно другари, исто така секогаш се консултираме што каде како. Значи знаевме што ќе носам јас, што ќе носат тие. Така се одлучи за овој стајлинг? Па како се одлучив? Па не знам, онака се одлучив, не знам, ти кажувам, заедно со Елена Лука, рековме ајде нешто интересно, сега нешто актуелно, па да биде малку и секси, така, и да биде малку секси, да не биде вулгарно, и така натаму, според само да кажам дека нагидот ми е Надор Голдковиќ ме праша, да не заборавам. Сакам да ти кажам дека што добив навистина голем број на комплименти. Беаш фантастичен. Ти благодарам уште еднаш, голем број на комплименти, тоа значи дека навистина сум постигнала овој ефект и ете ги споменав моите соработници, што еднаш сум им благодарна затоа што за да бидеш успешен, драга моја, посебно во нашиот бизнис, сам не можеш. Мора да си тимски играч. Ти можеш да си лидер, но можеш да си тимски играч и луѓе кои што ќе се грижат за тебе, така што јас ги поздравувам сите кои што се грижат за мене, ги поздравив, така што им благодарам уште еднаш. Изгледаш фантастично, честитки за наградата. Благодарам, поздрав до твојата емисија, до вашата емисија, до НТВ и до вашите гледачи. Чао, чао.